Добро вечер. Еве, во овие празнични редови, драги гледачи, имам посебно задоволство на сите да ви посакам среќна Нова година и да ви кажам дека Република Македонија, иако е земја која што оди со крупни чекори напред има, но, за жал, сепак има некои семејства кои што се на работ на егзистенцијата, ние тоа работиме да го тоа усогласиме и све тоа, меѓутим, ете, ние како влада и како све, како Министерство за труд и социјала, сепак донесовме една одлука да ипак на овие скромни семејства, на децата од овие семејства им организираме да дојде Дедо Мраз, да им поклони подароци и барем во овие празнични новогодишни моменти да ги видиме насмеани и среќни и овие деца. Така да они сад ќе се изненадат кога ќе дојде Дедо Мраз и баш ќе бидете сведоци на реакцијата на ова. Еве, толку од мене. Ајде, дечиња, песничка, еве, ја слушам како доаѓа Дедо Мраз. Ајде, иначе децата, иако са, како се вика, сиромашки, гледате колку се желни за учење, они веќе пеат на енглески и така. Еве, иде, иде Дедо Мраз, дечиња. Ајде со песната се сачека. All the fun, the risk, the run, I wanna open sleigh. Колку убави дечиња! Знаете ли вие, дечиња, кој сум јас? Дедо Мраз! Браво, браво, дечиња мои слатки! А што сакате Дедо Мраз да ви подари за Нова година? Дедо Мраз, па ние три дена ништо не сме јаделе. Кој не јаде, нема подарок. Драги гледачи, се случува се, емисијата е во живо, меѓутоа сепак нема место за паника. Јас сигурни извори имам дека буџетот е пол, мислам, евентуално ако има некоја грешка со ребалансот, нешто ќе се направи, па за Стара Нова година ќе дојде пак. У ствари, ово е подметнат Дедо Мраз од опозицијата, бе. Да, бе, држи го микрофонот сеа, мамичето, мамино, сеа ќе види. Чекај, бе, ти, чекај.